Загрижувачки ниска е довербата на граѓаните во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и Агенцијата за електронски комуникации. Перцепцијата на граѓаните за нивната независност годинава бележи двојно опаѓачки тренд, односно нешто помалку од 20 одсто од граѓаните веруваат дека двете агенции се независни од бизнис и политичките центри на моќ. Ова беше истакнато на презентацијата на резултатите од истражувањето на јавното мислење поврзани со АЕК и АВМУ, како и за задоволството на граѓаните од услугите и цените на мобилната телефонија. Според резултатите, мнозинството граѓани и тие што ги препознаваат агенциите не се доволно запознаени со нивните надлежности, што всушност работат овие агенции или која е улогата на овие две регулаторни тела. Што се однесува до цените на услугите на мобилната телефонија и интернет корисниците, тие имаат поделено мислење. Како што кажуваат резултатите во поглед на цените, околу 50 одсто се задоволни од цените и околу 50 одсто не се задоволни. Незадоволството е произлезено кај граѓани од руралните средини. Дури 54 одсто од граѓаните кои живеат во руралните средини не се задоволни од квалитетот на медиумите и цените на мобилните. Во поглед на квалитетот, во споредба со цените, задоволството од квалитетот е на повисоко ниво, меѓутоа и тука ја има таа разлика околу руралните и урбаните средини. Жителите на руралните средини се помалку задоволни во споредба со жителите од урбаните средини. Анкетата е спроведена од Евротинк Центар за европски стратегии, НВО Инфоцентар, Транспарентност Македонија и Хелсиншки комитет за човекови права од 16 февруари до 7 март годинава, со репрезентативен примерок од над 1200 испитаници.